службите на Община Кавадаци на вчерашен ден, заедно со нас, како кабинет на градоначалник и градоначалник, од ветената програма предизборна која ще има, за физибилити студија на изработка на дестилерија за вишок на откуп на грозје, е предадена до соодветните институции, до влада на Република Македонија, кабинет на премиер и Министерство за земјоделие. Така да самата физибилити студија ви ја даваме на увид, предадена до сите институции релеванти во Република Македонија и очекуваме позитивен одговор, односно средба за понатамошен разговор и имплементирање на самата студија. Во изработката на физибилити студија учествува од повеќе сегменти, од технолози, енолози, економисти, така да целокупниот физибилити студија е офаната врз основа на релевантни податоци од првиот ден на производство на грозје во Општина Кавадаци, Република Македонија. Првично ми е желба да нема никогаш вишок на грозје, а сегаш кога ќе има вишок на грозје, ова физибилити студија нуди адекватно соодветно решение за решавањето на вишокот на грозје.